Одлично. Еве ја верверичката што ја барам. Сега, драги мои, слушајте ја приказната за нашата пријателка верверичката Симка. Во издлабеното стебло на најстарата планинска бука си живееше верверичката Симка. Кога помина летото, оставата на работливата верверичка беше преполнета со зимница и ветуваше богата трпеза. Бучавата на бујните, полуотголени гранки на буката го навестија доаѓањето на доцната сива есен, па дури и на зимата. Тешко му на оној што нема зимница и стан. Сестричке, ако не ми дадеш оревчиња, верверичињата ќе ми умрат. А каде беше кога се бере оревчињата? Ти благодарам, сестричка. Следниот ден, ететија и средната сестра на верверичката Симка го превртува празното торбуле и моли со тажен глас. Сестричке, ќе пропаднам од земјата, не ми дадеш малку оревчиња, може лешничиња? А каде беше кога се береа лешничињата и оревчињата? Засрамената сестричка на Симка не одговори ништо, но благородното дарежливо срце на Симка не издржа. Таа влезе дома и се врати со 2 кошничиња лешници, што ги истори во празната торбичка на својата сестричка. Гостинката многу се развесели и си замина. Но по 2-3 дена истото се случи и со најмалата сестричка. Сестричке, од кога не сум те видела? Влези. Сестричке, синот на соседите ме побара за жена. Но како да се омажам и како да ја правам свадбата кога немам ниту едно оревче, ниту едно лешниче? А каде беше кога се береа лешничињата и оревчињата? Но нежното срце и овој пат не издржа. Од жал како да ја заболеа градите, па во празното торбуле и го истори остатокот од својата тешко спечалена зимница. Така, по неколку дена, остана без ниедно лешниче, без ниедно оревче и многу огладне. А бидејќи задуваа уште посилни ветришта и многу застуде, а шо во шумичката не остана за берба ништо, мораше да се обрне за помош кај својата најстара сестра. Мила сестрички, си ги раздадов сите лешничиња и оревчиња. Од зимницата не ми остана ништичко. Те молам, дај ми некое оревче ако ти остана. Па тоа е се што ми остана, но ќе ми треба за другите денови. Прв пат во својот живот Симка се расплака толку болно. Може во шумата нема да најдам ниту еден плод. И за некој ден ги умрем од глад. А зашто на тоа не мислеше порано? Гладната верверичка Симка отиде и кај другите своји сестрички, но и од нив го доби истиот одговор. А зашто на тоа не мислеше порано? Се врати дома навредена, расплакана, гладна и несреќна како никогаш порано. Одвај се искачи на еден стар орев и почука на вратата од својата најмала сестра. За среќа, таа веднаш и помогна. И така, верверичката Симка никогаш не ја загуби својата добрина и вербата во другите. Не се лоши сите верверички, нели? Не знам
Što mislite vi? Dobranoć. Svetot najslatko što je, A sonot, malečko moje. na svetot najslatko što je, Pa sonot, malečko moje. Sonot razni skazni plete,